Од 28 ноември започнуваат божикните пости за православните христијани и ќе траат до 6 јануари, кога христијанскиот празник Божик. Постите траат 40 дена, а од православниот храм Свети Великомачени Ѓорги со објаснување за секој ден од неделата. Од понеделник започнуваат божикните пости кои што се востановени во чест на Христовото раѓање, еден од најголемите христијански празници. И според типикот пропишан од Православната црква, овие пости се постат на следниот начин, значи понеделник, вторник и четврток се употребува масло, среда и петок е строг пост, додека сабота и недела и на поголемите празници е благословена употреба и на риба. Како што многу пати сме кажале, пак ќе се повториме дека оваа шема на пост е општа и од ова има отстапки, посебно кај оние категории на луѓе како што се почетници, стари, изнемоштени, родилки, физички работници. Постот може да биде ублажен секако во консултација, со претходна консултација и благослов на духовниот отец. Сите оние кои што сакаат да се причестат, треба да се исповедаат. Постот не е време на очајание и мрак, на страдање и измачување на телото и душата, туку е чин на радост и закрепнување на љубов кон Бога и кон човекот. Покрај постењето, православните христијани треба да присуствуваат и на божествени литургии кои се одржуваат во црковниот храм во Кочани и да се молат за здравје.